Ведрина, оптимизам, радост и љубов. Експресии преточени во виртуозна глума на актерите од Струмичкиот центар за култура „Антон Панов“ се одликата на впечатливите и импресивни моменти од 11-тата вечерна Денови на комедија во Куманово. И оваа претстава беше една во низа за кои се бараше билет повеќе за преполната сала во Национална установа Центар за култура „Трајко Прокопиев“, каде од 2 октомври трае фестивалот на радост и смеа. По настапот и актерите со свое видување за вечерта. Па со оглед на аплаузот што го добивме, ние сме многу задоволни, нели? Публиката на нас ни е репер, очигледно дека кумановската публика беше задоволна од претставата, по тоа што го слушнавме на крајот од претставата. Кое е вашето мислење за овој фестивал? Супер е што има фестивали, што се случуваат вакви едни денови, каде што, ете, може кумановската публика да види претстави од различни театри од Македонија. Интересно што во Куманово сме многу години, јас имам одиграно не знам колку претстави тука на таа сцена и баш што се однесува до како комедија, ми се чини дека овој фестивал дава посебен белег од проста причина што е ревијален. Можеби ако му се лепат некакви награди би изгубил од самата, нели, суштина. Среќен сум што, еве, по не знам кој пат играм на оваа сцена. Нешто повеќе за вашиот лик кој го толкувавте? Мислам дека се справив на моите 60 години, така со кеф ја играм претставата. Има многу таков тип на претстави играно, но ова е една од улогите кои можам да ставам во рамките на некој така успешен. Претставата „12-та ноќ спроти Водици“ е според многумина најдобрата комедија на Вилијам Шекспир, а го одразува ренесансниот дух преку карневалскиот пир во слава на човекот и животот. Ова беше прва во серијата македонски претстави со кои ќе финишира годинашното 20-то јубилејно издание на Денови на комедија. До крајот на фестивалот следуваат претставите: Театар „Љубов моја“ на Јордан Хаџиконстантинов „Џинот од Велес“, „Ништо без Трифолио“ на Национална установа Центар за култура „Марко Цепенков“ од Прилеп, Театар „Војдан Чернодрински“, Силјан Штркот „Шанса“ на Македонски народен театар Скопје, а како и секоја година, последната фестивалска вечер на 21 октомври ќе биде изведена премиерата на Театар Куманово. Годинава „На погрешно место во погрешно време“.